Футбалерите на Осогово утре ќе имаат нова шанса за докажување и наметнување кај шефот на стручниот штаб Добринко Илиевски, бидејќи против себе ќе ги имаат првотимците на праволигашот Брера од Струмица. Резултатот секако е во втор план, иако не е сеедно како ќе заврши дуелот и дали до израз ќе дојдат стрелците со постигнување некој гол, како и дефанзивците, доколку им одолеат на поквалитетните противници. Сигурно дека целта на раководството на клубот е да се видат максималните можности на поединци, кои патем можат и да научат нешто од праволигашот, што ќе биде од корист во пролетната полусезона. Да подсетиме дека Осогово одигра два надпревара на свој терен, еден нерешен против Башкими од Рачиново и пораз од Кожув од Гевгелија со 2:0, но пружи игра што ветува. Инаку, поради фактот дека интензивно се засилуваат и подготвуваат за втората полусезона, речи се сите второлигаши, вклучително и оние кои се борат за обстанок, повеќе од јасно е дека напролет се очекува интересен, возбудлив и максимално неизвесен фудбал, практично се до последното коло.